Во моето средно училиште Орце Николов имаме еколошка заедница која заедно со Пакомак направивме една вертикална градина. Дали имате план да помогнете на некои други училишта да направите вертикална, иста таква вертикална или може и поголема вертикална градина? Па тоа пред малку го реков, значи, за да имате нешто да правите во училиштата, треба да имате и од другата страна некоја идеја што сакаат да прават. Конкретно во Орце Николов, од Орце дојде идејата и ние само ја поддржавме. Значи, ние сме отворени за секои идеи што придонесуваат кон менување на перцепцијата, на свеста на младите, посебно да учествуваме. Така да ја ги повикувам и училиштата, кај што имаат интересни идеи, сакаат да ги вклучат младите во нешто, значи, таму имаше идеја и бавча да правите, земја да се обработува, бидејќи тоа е некој вид оплеменување, значи, кај нас, иако тоа се стигматизира, ако обработуваш земја, по мене тоа е многу благородна работа и не треба тоа да бегаме. И како мали, треба децата и средношколциве навистина да видат како се сади дрво, како се сади патлиџан, како се полева, да се грижат за тоа растение, па да видат колку е ствари важно, не е дека не расте патлиџанот на пазар само, дека како дошол до пазарче, да го сватат целиот процес.